Почитувани, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство започнува со порибување на риболовните води во земјата, кои што во моментот немаат концесионер. Целта е зачувување и заштита на автохтоните видови риби во речните води, како и одржување на популацијата на риби во овие риболовни води кои што не се дадени под концесија. За оваа намена, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, согласно законските одредби, во годинешните програми за финансиска поддршка во рибарството и аквакултурата предвидува финансиски средства за порибување на водите без концесионер со подмладок од пастрмка и крап. Во годинешната програма за финансиска поддршка во рибарството и аквакултурата за порибување на риболовните води без концесионер се обезбедени средства со кои што се изврши порибување со околу 150 килограми подмладок од речна пастрмка или околу 30.000 единки и 350 килограми подмладок од крап, односно околу 2350 единки. Обезбедените количини се наменети за порибување со пастрмка на акумулацијата Глабочица, риболовните ревири Црн Дрим 2, Охридски слив, Треска 1, Кичевски регион и Црна река 1, Демирхисарски регион. Со крап ќе бидат порибени исто така акумулациите Глобочица и Ратово, при што денеска тука во Струшкиот регион со 40 килограми или 8000 единки подмладок од речна пастрмка и со околу 1700 единки крап ќе бидат порибени акумулацијата Глобочица. Исто така, денеска ќе се изврши порибување и на риболовниот ревир Црн Дрим 2 со околу 20 килограми речна пастрмка. Во текот на утрешниот ден ќе се порибат останатите риболовни води предвидени со овој план. Инаку, постапката за доделување на концесија на рибите за организирање на рекреативен риболов на овие риболовни води е во тек и се очекува да биде финализирана до крајот на месец септември. Со доделувањето на рибите на концесија за организирање рекреативен риболов, обврската за порибување, како и физичката заштита на рибите во овие риболовни води ќе биде обврска на идниот концесионер. Покрај риболовните води без концесионер, Министерството во оваа годишна програма за финансиска поддршка има предвидено мерки и обезбедено средства за порибување исто така на риболовните подрачја Охридско, Преспанско и Дојранско езеро, како и за риболовната зона на акумулација Шпиља. За овие намени се издвоени близу 8 милиони денари. Во таа насока, утре, покрај во водите без концесионер, ќе се изврши порибување и на акумулацијата Шпиља со подмладок од пастрмка како обврска на Министерството за порибување на риболовните зони. Во следниот период, Министерството ќе продолжи со активностите за порибување на Охридско, Преспанско и Дојранско езеро. Благодарам, повелете со прашање.